2, нов став 3, поставот 2, поднесен од пратениците Гордана Силјановска Давкова, Велика Стојкова Серафимовска, Мирче Аџиовски, Златко Пенков, Олга Лозановска, Јадранка Поцкова, Бране Петрушевски и Тони Јаревски, под архивски број 08-37/33. Молам еден од предлагачите на амандманот да го образложи амандманот. Збор има пратеникот Јаревски, повелете. Ви благодарам. Со овој амандман се овозможува физичките или правните лица да поднесат пријава, односно иницијатива за вонреден инспекциски надзор, и за таа цел потребно е имињата и мобилните броеви на инспекторите, збориме за службените, како и тие кои се на пасивно дежурство да бидат лесно достапни, видливи и објавени на веб страниците и официјалните профили на социјалните мрежи. Во спротивно ќе се продолжи праксата како до сега, кога нема кому да се пријави и инцидентот. Практично станува збор за службените телефони и службените мејл адреси, кои што нема никаква причина и мислам дека се обврзани со некои други правилници или подзаконски акти, задолжително се објавуваат на веб страните и официјалните профили на социјалните мрежи на Државниот инспекторат за животната средина на општините, општините во градот Скопје и градот Скопје. Една, навидум, проста активност, прост чекор, кој што навистина решава, особено во, спречува појави, особено во делот на брзината на постапување на инспекторите и спречување на негативните појави кои што сме, за жал, сите сведоци. Ви благодарам. Faleminderit.